делот на унапредување на врските со иселениците и иселеничките организации, ние се обидуваме постојано да ги ажурираме нашите податоци по однос на иселеничките организации. Имаме база на податоци за сите иселенички организации по светот и постојано, преку постојана комуникација со иселеничките организации, било да е тоа по пат на редовна пошта, било да е по електронска пошта или по телефон, се обидуваме тие податоци да ги држиме, значи, во форма, да не пропуштиме некоја промена на адреса, на телефон, бидејќи често иселеничките организации ги менуваат адресите, ги менуваат седиштата. Се обидуваме да изградиме детален профил на секоја иселеничка организација, затоа често се обраќаме до нив со наши барања, поготово не интересираат, значи, нивните статути, кога се формирани, целите за кои се формирани, и сакаме да знаеме за секоја иселеничка се детално, како би можеле најдобро да им помогнеме во остварување на целите заради кои што се создадени и како би можеле да ја подобриме, унапредиме меѓусебната соработка. Значи, тие би биле главните цели кои ги остваруваме на сите овие начини што ги опишав, а информирањето на иселениците, за кое што имаме исто така обврска, ние го вршиме пред се преку нашата интернет страница emigration.gov.mk,